После две години кантавторот и романтичар Владо Георгиев повторно настапува пред македонската публика на 18 февруари во Борис Трајковски. Специјален гостин на овој концерт ќе биде Тони Цетински. Токму тоа е поводот за разговорот со него во наредните минути. Здраво, Владо. Здраво. Што можеме да очекуваме од концертот кој ќе се случи на 18 февруари? Кои хитови ќе бидат одпејани? Па, јас нисам одредил тачен репертоар, али главном песме кои луѓи највише воле. Започнавте ли со подготовките? Па, принципу спремамо, дописуемо се, размишљамо како да се тоа направи, пошто ипак наступамо и Тони и ја, и треба некако тоа се уобличити да тоа биде мало, ако нас е веќе двојца, и мало другачије него иначе. Како се случи воопшто да гостува и Тони Цетински на самиот концерт? Се дружите и приватно или можеби тоа е најава за некој следен негов концерт токму во Македонија, за тоа што обично така бива, или специјалниот гостин го најавува својот концерт? Ми се познаемо доста долго, али идеју су добили организатори овде и ми смо се обоица сложили да е идеја добра и зашто да не на крају крајева. Морам да ти признаам дека исклучително ги почитувам кантавторите за тоа што знаат какви емоции да пренесат. Она што излезе од срце и се прифаќа од публиката со срце. Нели, друго е кога знаеш точно што пееш, а друго е кога треба да одглумиш нечи туѓи емоции и чувства. Тоа значи дека поголем дел од вашите композиции, вашите хитови се автобиографски? Једино тако. Кантавтор увек пише главном о своем животу. Или ако е баш неко ту тема која би могла да преточи песма. Кој особено ти лижи, онака, најдобро да отсликува или зборува за тебе? Не знам, тешко е тоа сад речи, нарочито што сад спремам неке нове песме, па сам онда тренутно некако фокусиран на них, али, не знам, углавном хитови, највеќи хитови кои изаѓу, нису оно што е, да кажем, најинтимније. Велики хитови су ипак песме за масу, за луѓе. А нешто интимно и приватно су то углавном неке лаганије песме, углавном пред крај албума се налазе «Можда хоћу живот свој» или тако нешто са прошлог албума или сад песма «Немате коју спремам». Мислим да е то негде овако сад нешто најинтимније. Поминаа веќе 3 години од објавувањето на твојот последен албум, станува збор за далечина, навести дека подготвуваш нешто ново, кога можеме да очекуваме конечно и промоција на твојот нов албум? Нечу снимати албум, јер е тренутно јако засичено тржиште спотовима и јутјубом и песмама и свим тим мрежама. Једноставно, 2013. сам објавио 13 песама, и долго им треба да се една по една, да кажем, издвоја и да се чују. Така да ќе сад спремити 2 или 3 нове песме и пустити то. Како ја доживуваш македонската публика? Одлично, сваки пут феноменално. Имаш ли некоје место? Без ласкања, него су овде луѓе весели и кад дођу на концерт, они стварно дођу на концерт. Имаш фидбек, имаш флит. Тако е. Има ли некоје место во Скопје, па и во Македонија си бил, во другите градови си настапувал во Македонија, што посебно ти се допаѓа? Допада ми се дружење, овде су луѓе, онако, темперамент је један специфичан, тај македонски темперамент ми се допада, допада ми се кухиња, допада ми се, углавно Македонија ми се допада. Што посебно ти се допаѓа од македонската кујна? Пастрмајлија. Така, одлично. Колку внесе динамика, промена во твојот начин на живење, новиот член во семејството? Динамику е веома унела. Динамично се буди ујутру и динамично се играмо. Наравно, мајка е та која највише води рачуна о њој. Ја некако увек имам неке обавезе. Не, стварно. Како се снаоѓаш во улогата на татко? Па, још увек се адаптирам, али је тоа један предиван осеќај. Како успеваш да ги координираш работите со оглед на тоа што имаш настапи, а сепак треба да одговориш и на улогата на супруг и татко, нели? Па, врло е важно да се ја вратим кући и да донесем да нешто једемо. А беба ће да порасте. Со кој стих ќе го заокружиме овој разговор? Што ќе ни отпеш да гледачите на Нова Бис на телевизија Нова?
Evo daću ti jedan stih. Stigla je zima i hladno je, svuda te tražim, ali nema te.